și din tu. Bocul unde la voastră, nu? И знам што е барањето и што е потреба. Каде ви е барањето на колегата за потреба потврда? Па не разбирате, затоа ви кажувам. Токму затоа што не разбирате, и он ви кажува што треба да кажува, и ти не кажува што треба, затоа што не е тука присутен за тоа што кажува. Му кажува дека му треба потврда финансиска, не му треба. Ова е очигледно, јасно е. Зато што такви потврди, знаеш колку су подпишали за 7 години по цялото до собрание. И нема потреба да дојде овде, ќе го пушти таму кај што треба барањето, ќе дојде барањето овде, ќе го повика што дојде ќе го земе. Тоа е системот на работа на служба. Кој не му е место овде, нека излезе веднаш да се обне свој место. Кој не му е работно место овде, да се обне. Колегата дојде за потврда. Кој дошол за потврда, дошол колку, не му е работно место овде. Но овде да се свидел. Добро де кој не е, веќе тоа се да. Треба да разберете, вие сте овде за граѓаните, не граѓаните за вас. Затоа треба да ги услужите и треба систем да се постави. Како се достава документот, како се добива на за документ. Нема потреба да се собират луѓето во кафани овде. Се согласувам со тоа. Затоа што е финансии треба мир и тишина. Така е финансии. Тоа што има потреба да бара документ, ќе бара према службена линија, пошто е вработен овде, ќе се обработи документот, ќе се пушти во архива, ќе дојде, ќе се вземе документот. Се согласувам. Така е. А не се соберате капите.